Собрани сме на протест жителите на урбаната заедница Хром заради урбанистичкиот план СЗ-20, кој што предвидува 100 нови згради во урбаната заедница Хром. Со тие 100 нови згради ќе се зголеми капацитетот на жители за околу 15.000 жители и доколку стандардот е 28 метри квадратни по жител, околу 7.000 возила би го оптеретиле сообраќајот во нашата урбана заедница, а знаеме дека институциите немаат капацитет да ги сервисираат потребите на жителите во однос на паркинг места, градинки, училишта и други потреби кои што им се необходни за секојдневно да функционира. Сега сме сведоци на еден урбан холокауз. Само се градат згради, инфраструктурно, стара мрежа 60 години, во иста цевче, предвидена за куќите, денеска се приключуваат згради, помножено пута 10. Ова инфраструктура не е наменета за толкаво население и на прагот сме на катастрофални поплавувања, подрумите, за водоснабдувањето да не зборувам, тие се слаби, стари цевчиња.